Исклучително ми е чест денеска што можеме општина Газибаба да ја промовираме како општина за идните инвеститори и препознатлива за истите. По неколку крупни капитални проекти кои отпочнаа да се реализираат во нашата општина. Денеска оваа чест која што ја имаме во делот на најавувањето за изградата на нов дистрибутивен центар за пиво и безалкохолни пијалоци, кој што ќе се простира на површина од 5040 метри квадратни под објект и 11.500 квадратни метри со локација во Идризово, за нас претставува од исклучително важност за локалната економија и за она што претставува како порака, импакт за наредните вложувања и нашата мисија е да створиме амбиент и услови подеднакво за сите, и за домашните, и за странските компании, за да можат својот иден дел да го остават на тлото на нашата општина. Секако, од исклучително значење дека токму Прилепска пивара, од сопствени средства, одвои 3,5 милиона евра за новиот дистрибутивен центар и ќе овозможи вработување на над 35 лица со различни профили и различен степен на образование, кој што директно ќе влијае и околу делот на намалувањето на невработеноста и младите луѓе кои што чекаат работа да не останат во Република Македонија и во општина Газибаба. Јас како градоначалник и општина Газибаба и понатаму ќе бидеме верен партнер на сите идни домашни и странски инвеститори кои што сакаат својот бизнис да го пласираат на територијата на општина Газибаба. Газибаба е мојата последна визија која што ќе треба да биде најиндустриската развиена општина во Република Македонија. Јас со мојот тим ќе работам напорно во правецот на подобрувањето на сите можни услови за работа на сите домашни и странски фирми.